Јас сум Фатма Бајрам Аземовска, работам во СУНАЛ, Здружение за развој на ромската заедница. Веќе 20 години ние работиме на вклучување на ромската заедница во формалниот и во неформалниот систем на образование. Пред се работиме со децата од 3 години до 15 години, тие доаѓаат овде, меѓутоа во исто време работиме со мајките, за да може да го користиме нивното време и им го посветуваме во однос на користење на курсеви, во однос на обуки кои се сертифицирани, кои ќе им бидат потребни за да можат да бидат конкурентни на пазарот на трудот. Едноставно сакам да ја сменам суровата реалност во која што живеат ромите во нашата држава, затоа и се запишав на Институтот за педагогија, веќе сум дипломиран педагог и се запишав на магистерски студии, веќе сум и магистер. Сакам со мојот пример да допрам до младите луѓе, до жените, дека сите ние доколку вложиме во образованието и потоа се многу полесни можностите за вработување. На тој начин, постојано ние мораме да се надоградуваме и да бидеме конкурентни на пазарот на трудот и навистина тогаш шансите за вработување се многу поголеми. Можам да зборам дека во нашата програма веќе во СУНАЛ имаме 1100 деца кои што поминале, тоа се деца кои што завршиле основно, средно, магистри, луѓе кои што се веќе видни во заедницата, постигнуваат резултати, тоа е најголемата мотивација, значи, едноставно им го покажавме патот на успехот, патот на животот, дека иако е навистина трнлив патот, може да се успее. За мене најголема награда е да можам да видам дека некое дете, мајка, возрасен, дека си го пронашол патот на успехот, иако знаеме дека е многу со пречки, меѓутоа една потврда дека кога ќе добиеш, дека некој те наградува за твојата работа, тогаш навистина мотивацијата е голема и ме тера, значи зборувам конкретно за мене, дека да работам со поголема сила, енергија, креативност и дека навистина патот кој што е со пречки може да се надмине и дека навистина може да се види една светлина. Наградите за интеграција на ромите во Европската Унија ни даваат патоказ дека ние правиме нешто добро, дека сме на добар пат и дека тоа некој го следи и сите напори луѓето што ги прават во заедницата некој ги оценува и ги мотивира. Претставува за мене мотив да продолжам повторно со нови сили, нови видици, меѓутоа и ова е еден награда за заедницата, награда за општеството и да ги мотивираме сите други да бидат активно вклучени.